Могилското село Беранци е едно од редките места во Македонија, а може би единственото, каде по повод водици се практикува уникатниот обичај наречен водичарки. Водичарките се женска група составена од непарен број на млади девојки, кои облечени во празнична носија, со икони во раците го обиколуваат селото и ги пеат водичарските песни во изворна форма, како што ги пееле нивните баби. Ваквиот обичај со векови се пренесува од генерација на генерација. Ова традиција е дело предедо, јас од кој памтам. Комунизмот беше, не се одржвало во градовите, во селата се беше традицијата од секогаш. Па покоќи водичарки, тоа е традиција, мислам, единствена во Македонија. Ваквиот начин на празнување на водици, Институтот за старословенска култура го оцени како вредно нематериално културно наследство, кое сега чека да ја добие својата заштита и од УНЕСКО. Празнувањето на водици во село Беранци има голема културно-национална вредност, која пред се се состои во зачувувањето на изведувањето на обичајно-обредната практика во нивната изворна автентична форма со децении наназад. Препознавајќи ги овие карактеристики, ние како јавна научна установа, Институт за старословенска култура од Прилеп, во 2011 година изработивме лаборат за валоризација на ова културно добро, а во 2016 година и предлог за заштита како нематериално културно наследство од особено значење категорија големо значење. Од осветените води крстот во Беранци денеска го извади 20 годишниот Александар Велјановски. Втор пат ми е, пет пати до сега си имам, не секоја година. Какво чувство? Супер. Чувството е супер. Среќа, здравје, тоа е најважно. Голем број гости од цела Пелагонија традиционално се собираат за да ја проследат поворката на водичарките. Доаѓам тогаш кога можам. Еве и оваа година, на ова прекрасно време, за овој прекрасен ден тука сме, да му честитаме на тој што успеа да го пронајде крстот во светената вода, да му посакаме среќа, успех, берикет нему и на неговата фамилија. За обичаите кои што по повод водици се практикуваат во селото Беранци е изработена и студија, што дополнително треба да помогне во промоцијата и заштитата на ова културно наследство. Водичарски за водици, да дочекај за...